да го оставиме ова за некој друг пат, а? Ајде, да го оставиме. Како да го оставиме? Ти си имаш работа, знам. Јас го пуштив, рече веднаш ќе се вратам, еве го нема. Ги прашав аргатите. И тие, знаеш што ми кажаа? Знам. Не знам, ама знам. Отишол кај некој сиромав да му даде пари, оти немал леб за јадење. Е, тоа ми рекоа. Е, па, затоа реков дека не знам, ама знам. Таков си е тој, не еднаш го направил тоа. Затоа мислам дека најдобро ќе биде јас да си тргнам, а? Да тргнеш, да си одиш. Не, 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 види. Нема ти да тргнеш. Ти ќе чекаш. Јас ти реков ќе ти платам. И ќе ти платам, така да знаеш. Прости ми, татко, ама имав многу работа. Аргатите ми кажаа дека си ме барал. Имаше многу работа. Си имал многу работа. Е, каква работа е таа што си ја имал ти? Каква работа? Да одиш на сиромаси, пари да им даваш, оти немале леб да јадат. Абе, колку пати сум ти рекол. Јас, слушај да ти кажам. Решив вака. Ама, татко. Полека, полека. О, што, татко, бе? Ама, татко, овие беа многу сиромаси. Немаа ни за леб да јадат. Бе, што му зборувам јас, а што ми зборува тој мене? Немале леб за јадат. Абе, ти знаеш колку сиромаси има по светот? Ти ако тргнеш така пари на сите да им даваш, каде, еј? Абе, јас, види да ти кажам, имам. И сега решив ова сето тебе да ти го оставам. Ами, ти треба ова да го удвоиш, а не да го запустиш, јас што го имам. Знам, знам, татко, ама, види, ти мене не ме разбираш. Јас не сум го разбирал. Јас не те разбирам. Слушај сега јас што ќе ти кажам. Убаво слушај. Овој човекот го знаеш? Е, го знам де, чичко Насте. А, така. Ќе те пратам со чичко Насте по светот. Да го видиш светот, а и да научиш малку трговија. Ќе ти дадам едно кесе пари. Ако ми вратиш три, ќе знам оти си станал човек. А ако не ми вратиш ништо, ако го запустиш, поарно дома да не ми се враќаш. Разбра? Е, па, да тргнеме, затоа што денот отиде. Чекај, чичко Насте. Ти штом така велиш, татко, така нека биде. Чичко Насте, ќе ме почекаш само малку да ми стави нешто мајка за по пат и ќе тргнеме. Ајде, тргнувајте. Амај, мене рече Работа, така. Работа. Работа. Чичко Насте! Застани малку. Ела, ела, ела малку. Врати се. Што е, да не најде некоја торба со злато, а? Не, не торба, ама овде некој човек лежи. Изгледа е болен или нешто не е арен. Еми, тоа ќе најдеш, не нешто друго. Па да му помогнеме некако ако можеме, а? Стави го да лежи. Може е пијан, па заспа. Ајде да одиме. Ама, чичко Насте, ако го оставиме вака, може да настини, да се разболи овдека. Ајде да го разбудиме, а? Човече! О, човече! Човече, бре! Разбуди се, еј, човече! Абе, овој изгледа е умрен. А? Што да правиме? Не можеме вака да го оставиме. Еј, навистина умрен. Ајде одиме. Ајде одиме да не види некој, ќе каже, ние сме го отепале, па може и во затвор да не стават. Не. Ајде. Вака ќе направиме. Јас ќе одам, ќе најдам поп. Ќе го закопаме човеков како што е редот. Абре, дете, за тоа треба да се плати. Ајде да врвиме. Ама грелата е вака, волците ќе го изедат. Слушај, јас имам пари и ќе платам. Ќе појдиме, ќе најдиме поп и ќе најдиме луѓе што ќе го закопаат. Ајде, ајде, ај по мене. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте. А, нешто за јадење? Да, нешто за јадење. Готвено, ако има. Готвено, готвено. Да. И се готови, да одам да видам дали е готово, па ќе дојдам да ви кажам. Ако ќе причекаме. И сега ги раздаде сите пари, да не носев јас пари, со што ќе платевме за јадењето? Кажи ми, како ќе му се појавиш на татко ти пред очи? Човекот ти даде пари, ти рече да се вратиш со три пати повеќе, а ти... И сега што ќе правиме? Вака ќе направиме. Ти, чичко Насте, ќе се вратиш сам. Јас ќе останам. Ќе останам се додека не заработам толку колку што рече татко. Јас кабает немам. Те учев, те молев да не ги раздаваш парите. Ти не ме послуша, така? Така е, така беше, чичко Насте. И кога ќе се вратам дома, така ќе им кажам. Епа, време е да тргнам, зашто денот отиде, а ништо работа не завршив. Ти остани ми со здравје. Епа, со здравје, чичко Насте, и со среќа патот и со убаво дома да си стигнеш. И поздрави ги кога ќе стигнеш. А за ручекот, да знаеш дека кога тогаш ќе ти вратам. Не треба да ми враќаш. Од сега па натаму гледај сам да си плаќаш, зашто парите од татко ти ги нема, а и мене ќе ме нема. Меанџике! Еве ме. Да платиме. Е. О, сполајте. Сполајте на здравје. Убаво беше? Многу убаво, многу убаво. Пак да дојдете. Ајде, со здравје. Ајде. Добар пат. Е, вака, поначесто да ми идат. Е, а, момче, заборави нешто? Не заборавив, тетке, ама на мака сум. А? Јас сакам овдека да останам, да не одам никаде ако остаиш, ако даеш едно место да преспијам, колку за јадење да работам кај тебе. О, море синко. Да работиш. Што да работиш? Се ќе работам. Е, еве, погледни, виде некој да влезе, а? Празна ми е меаната, празна ми е кафеаната. Нема муштерии, нема луѓе, со што ќе те плаќам, дете? А и да ти кажам, погледни. Гледаш колку маси се? Ги истаив. Ги истаив другите, да не гледа народот празни како ми зјаат. Е, и со што ќе те платам? Тетке, еве, јас нема да барам многу од тебе. Јас сакам една корка леб да ми даеш да поткаснам и да преспијам, да сум под покрив, да не сум надвор. Уба? Ако бидува, еве неколку дена барем додека се снајдам, додека има кај да спијам. Ај, кај не било, колку има за мене, толку и за тебе. Ајде, ајде. Да. Фала ти многу. Работа нема многу, ама ќе се најдеш, ќе се најдеш. Епа, стопанке, сега кажи, што да сработам? Што да сработиш? Многу си ми дотеран за работа. Ќе се пресоблечам? Да се пресоблечеш и метлата в раце. Веднаш се фаќам за работа. Метлата в раце, е, тоа. Веднаш се фаќам за работа. Оти мене ќе ми загори и запршка. Ајде. А и гравот колку направив, ќе ми скисне од што нема луѓе, па барем ќе касниш ти. Ајде. Ајде. Добар ден, момче. Добар ден. Те познавам ли јас од некаде? Не знам. Чекај, чекај. Да не си ти она момче што ми позајми пари, за да си фатам работа и да си ја земам убавата богата ќерка, а? Ами, значи, за таа момата што не ја даваше татко и зашто си бил сиромав, ти си? Јас сум, јас сум. Е, и што направи? Кажи ми, направи нешто со парите што ти ги дадов или ги фрли така? Си фатив работа и убаво ми оди. Е. Си се зедовме и убаво си живееме. Е, сега, немам веднаш да ти ги вратам парите, ама ако си овде некаде, ќе присоберам, ќе поработам уште малку и ќе се вратам, ветувам. Е, де, чекај, де, ами јас кога ти ги дадов парите, не ти реков да ми ги вратиш? Не треба. А јас работам, еве, овде во овај анот одма тука што е. Меанава. Аха, аха. Па ако те наврати пак патот за навака, повели, дојди. Ако е така, не само јас, и другарите ќе доаѓаат и насекаде ќе кажувам колку е убаво овде. И како добар човек работи во оваа меана. Е, за тоа ќе сум ти многу благодарен. И јас, и мојата стопанка. Така да знаеш. Е, па, ќе се гледаме сега почесто. Арно? Ајде, до гледање. Ајде со здравје и поздрави си ја невестата. Ајде. Ау! Ме болат нозете, половината, се ме боли. У, не можам сама да нафтасам. Многу луѓе се изврвеа денеска. Многу, многу. Секој ден се повеќе и повеќе. Е, кога ќе се сетам, жив човек не ми влегуваше во меаната, зошто така? А од кога дојде ти, работа, работа, работа. Многу работа. Знаеш што си мислам? Да си земам јас уште еден помошник, вака, ако продолжи работава. Не знам како да ти кажам, тетка Стојанке, ама јас мислам дека може ќе треба и двајца да си земиш. Двајца? Мислев нешто, мислев, мислев и вака смислив. Сакам некое време да си одам од овдека. Сакам да одам да си ја побарам среќата на некое друго место. Ајде. Ама морам, тетка Стојанке, зашто треба да соберам, да спечелам убави пари ако сакам да се вратам назад во татковата куќа. Не, не, не. Нема да си одиш. Сега кога ни тргна работата, кога има пари, ќе ти плаќам колку што сакаш, ќе собереш пари, ќе ги однесеш кај татко ти, ќе му ги покажеш, нека види дека си станал. Не, не. Не, а? Не, решив јас, тетка Стојанке, така ќе направам. А и сега убаво работи меанава, еве, се збираат луѓе, доаѓаат, убаво работи. Веќе и сите ја знаат, сите те знаат, сами доаѓаат. Така е. А на тие што ќе прашуваат за мене, ќе им кажуваш дека кога тоеш, ќе се вратам пак. Дека пак ќе се вратиш, а? Еве, уште Ќе си одиш, а? Уште утре рано сабајле сакам да кинисам. Па да сме здрави и живи, пак ќе се видиме. Арно? Не е мое да те запирам. Како дојде, така и си одиш. Ама знаеш што? Не е убаво сам да одиш по патиштата ваму, таму. Да можеш да си најдеш некој другар, со некого заедно да си одите. Не е убаво сам да одиш. Другар. Има некој на масата таму. А, човече, да не ти треба нешто, ние затворивме. Не, не. Ама ако треба... Не, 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 не сакам ништо, само Ете така малку го слушнав вашиот муабет, па сакам да му понудам нешто на момчево. Аха. Ако сака, јас да му се сторам другар. Па да тргнеме заедно, чулки и јас треба да одам надалеку, ама и мене не ми се оди сам. Така е, така е. Така е. По патиште сам не се оди. Е, па, тетка Стојанке, што велиш, да одам со него? Што велам, да одиш, да одиш, постар чоек, умен чоек, ќе ти се најде по патот, ќе го вардиш момчево. Двајцата ќе се вардиме заедно. Е. Така е, така е, чичко. Ти си постар, помудар, а јас сум помлад, посилен, па ќе се погодиме некако. Умно момче си ти. Туку ајде сега да се подготвиме, оти утре треба рано да тргнеме. Рано, а? Ајде. Ајде, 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 ајде. Си. Ајде, Насте. Ајде. Тука сега ќе седнеме малку и ќе се одмориме. И сакам да се договориме нешто. Значи вака, ќе одиме заедно. Заедно ќе работиме, заедно ќе спиеме, ќе јадеме. Еден другега нема да се лажиме. Ништо нема да си криеме, сѐ ќе си кажуваме. Разбираш? Разбирам. А кога ќе дое време за враќање, сѐ што сме заработиле, наполу ќе делиме. Бидува? Бидува, бе, чичко, оти да не бидува. Јас со тебе тргнав зашто ти си и постар и помудар од мене. Па ќе правам онака како што ти ќе кажеш. Сѐ ми се чини дека ноќта бргу ќе падне. Затоа не ќе е лошо да станеме и да тргваме. Чекај, овде, наблизу, има еден стар напуштен ан. Таму ќе преспиеме. Ајде, ајде. Ајде, опа, ајде. Овде ќе влеземе, ќе си легнеме и ќе се одмориме. Утре рано мора да станеме, оти имаме голема работа да завршиме. Е, ајде, де, ајде да влегуваме тогаш. Оди ти легни прв сега, јас да видам нешто и ќе се вратам одма. Ајде. Оди. Ајде. Добро е. Уште се тука. Да, да. Многу ми е мило дека си најдов човек, добар човек, што ќе му оставам сѐ и ич нема да ми биде гајле. Сѐ ќе му оставам кога ќе дојде време. Се врати? Се врати, се врати. Е, ајде, ајде, легнувај си. Стар си и уморен си. Ајде, треба да се одмориш, ајде. Еве, стигнавме таму кај што тргнавме. Во оваа куќа живее една многу убава мома. Ем убава, ем богата. Таа тебе ти е пишана за невеста. Е, ајде сега. Е, како може, бре, чичко, да ми е пишана за невеста, кога јас ниту ја знам, ниту ја познавам, не ја знам. Абе, ти не знаш, ама јас знам. Многу убава, ама нема късмет. Не може никако момче да си најде. Секое момче што ќе посака да ја земе, уште првата ноќ го наоѓаат умрено. Аман, бре, чичко, ами ти сакаш мене вака млад пред време да ме умриш? Затоа ли ми се правеше ти другар за патувањето, за да ме умриш? Абе, сега, нели се договоривме кога тргнавме дека сѐ ќе делиме, и јавно и лошо? Верувај ми на зборот. Јас знам како да ја свршам работата. Ќе останеш жив, ќе имаш убава невеста и кога ќе се вратиш дома кај татка си, ќе му донесеш многу пари. Ако ти така велиш, така нека биде. Ама слушај, да знаеш оти на душа ќе ме имаш ако ме умри невестата. Абе, ајде, влегувај, не се бој. Ајде, да ја свршиме работата. Ајде. Вие рековте дека знаете сѐ за судбината на мојата ќерка. Да се разбереме. Ние не сакаме никого да земеме на душа. Ако било пишано да остане сама, нека биде така. Не, не. Се разбереме. Ние решивме. Така ли е, синко? Така е. Јас знам што да направам за да ги куртулам од маката. А за миразот се договоривме. Три кесиња полни со, така? Три. Е, ај со Господ напред. Е, полека сега. Ама полека, полека. Јас знам дека во овие работи не се мешаат младите, ама сепак сакам да ја прашам и девојката. Од кај да знам? Можеби не ме сака ваков каков што сум, може не и се допаѓам. Ќерко! Ќерко, бе, го бендисуваш ли момчево, го сакаш ли? Го сакам, татко, ама да не го земам и него на душа. Јас ви реков дека тоа е моја работа, ич да не берете гајле. Ако е така, бидете благословени. Свадбата за три дена. Ете, и свадбата помина. Сѐ беше убаво и како што треба. Сега е ред да си легнеш до невестата. Ајде. Што ме гледаш, бе? Ајде, легнувај. Е, ајде де, излези, нема да спиеш со нас заедно. Ајде. А, не. Јас морам да останам со вас и ќе си легнам тука, покрај вас, на земја. Знам дека се договоривме секаде да одиме заедно и да не се делиме. Ама сѐ си мислам дека не е убаво ова што го правиш. Е, како да спијам со невестата, а ти си во одајава, а? Абе, ти виде невеста и ти летна умот. Заборави дека уште првата вечер и умираат сите момчиња, а? Јас морам да останам, зашто знам што да направам, за да не ти се случи тоа и на тебе. Знам, ама сѐ си мислам оти не бидува тоа. А не можеш ли да ја завршиш таа работа од пред врата, а? Абе, ќе останам тука и така има да биде. Утре, ако сме живи и здрави, ќе зборуваме дали било вака или онака. Ајде, легнувај сега. Ајде. Кој си, бре, ти? Ич да не те гајле кој сум јас. Ти реков да го оставиш момчето и толку. Слушај ваму. На оваа девојка има фрлено проклетие нашата најстара Самовила, оти татко ѝ сторил нешто многу лошо. До сега сите момчиња ѝ ги земавме. Сега ќе ѝ го земеме и ова. Абре, остави го, кога ти велам момчето, остави го. Е, ај баш да те видам што ќе ми направиш. Е, са ќе видиш што ќе ти направам. Е, а јас нема. Ај, мајката, не успеав да ја испрскам со света вода. Што да правам сега? Не смеам да заспијам. Ако заспијам, пак ќе излезе од девојката и ќе го погуби момчето. А што да, а? Наједно ќе биде да ги разбудам. Ајде, станувајте! Ајде, станете, станете! Што е, зошто? Жив сум. Жив си, жив си и ќе останеш жив, само треба да ме слушаш мене. Слушај се вака. Кога се здруживме, нели се договоривме дека сѐ ќе делиме наполу? Е, сега и невестата ќе си ја поделиме наполу. Како, бре, чичко, невестата да ја поделиме наполу? Ами како може човек да се подели наполу? Може, синко, може. Ќе земам еден сатар и фуп! Ќе исечам на две половина. Не! Ако ја исечеш неа, ќе ми исечеш и мене наполу. Сега ќе си одам и никогаш повеќе нема да се вратам. Така ми како ти, ако се вратиш, надве ќе те најдат твоите самовили. Разбра? Ајде, да си одиш и никогаш веќе да не се враќаш овде. Никогаш повеќе. Жив си? Жив си? Фала му на Господа, жив си. Татко! Татко! Што е, ќерко? Умре ли момчето? Пак ли бе, ќерко? Жив е! А, жив е! Жив! Жив е оваа вечер. А утре? И утре и задутре додека не остарат заедно. А ти сега да го пратиш златото кај татко му. Златото што го вети за мирас. А земете го вие, однесете го вие. Не, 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 не. Тоа злато треба да стигне, пред да стигне тој заедно со невестата кај татко му, за да види татко му дека спечелил нешто. Ама јас, чичко, не сум го заработил тоа. Го заработи, го заработи, синко. Го заработи со твоите добрини. Ајде сега ти облечи се и дојди ваму, имам нешто да ти кажам насамо. Ајде. Јас, дедо, тебе ништо не те разбирам. Нели рече дека сѐ ќе си делиме, а сега сето богатство од невестата мене ми го даваш? Мене, синко, ништо не ми треба. А ти имаш уште за земање. Кога ќе се враќаш дома, ќе појдиш во оној ан во кој преспавме една ноќ. Ќе влезеш во одајата до онаа во која си легнавме. Таму. Таму, во една камара во ѕидот, зад едни плочи, ќе најдеш едно сандаче со златници. Ќе го земеш, оти тоа е твое. А, не, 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 не. Јас, чичко, туѓо не сакам, не. Синко, тоа е мое богатство. Јас тебе со кејф ти го давам, оти ти тоа го заслужи. А зошто баш мене? Затоа што, синко, ти знаеш добрине да правиш, а и мене голема добрина ми направи, ама не знаеш. Јас сум човекот кого ти го најде умрен покрај патот и ме погреба. Многу луѓе поминаа и заминаа, само ти се сожали и ме погреба. Затоа јас се вратив на овој свет да ти се заблагодарам. А кога ќе се вратиш дома и кога ќе му го кажеш ова на татко ти, ќе му кажеш дека добрината никогаш не гине. Сега јас ќе си одам. А на тебе и на невестата ви пожелувам многу среќа и убав живот. Прости ми, чичко, ама јас во ова не верувам. Не знам, ама кај отиде чичко? Чичко! Чичко, бе! Еј, значи вистина било ова што ми го кажа. Ама како ќе ми веруваат кога јас ќе им раскажувам?